Най-релевантна оценка за творештвата на пракята Тавитян може да се најде во релевантните списанија за джез и современа музика, каде со блескави оцени се опишува нивното творешто и се дават највисоки оценки, мислам од 4 до 5 звездици. Така да тоа укажува на нешто што извира од овој простор и што може да биде трајна вредност, бидејќи тие критичари кои дават такви оценки ја знаат вредноста на тоа што се создава. Така да ние треба сме горди што од нашиот простор силуваат такви музичари кои комуницираат со светската сцена и кои создаваат творештво вонвременски. Создаваат музика која ќе комуницира со сите можни светови. Izuzetno mi se svidjela, jasno da sam poželjela u originalu i jasno tu obradu koju su oni napravili, koju je napravio Garo i u društvu sa svojim genijalnim sinovima, Tavitian Brothers. Од почетоците во далечната 1981-ва, Blue Note како колевка на джезот е еден од непознатите клубови во светски рамки. Низ клубот минале многу имиња како Сара Вон, Лајонел Хамптон, Стенли Турнтајн, Оскар Петерсон, Тито Пуенте, Чик Корија, Джо Ловано. Тоа што го прави Blue Note специјално место е што секоја вечер се можни изненадувања. Квинси Джонс, Тони Бенет, Лајза Минели. Некој од публиката може да ги повика и тие на оваа сцена ќе имаат свој кус настап. Тоа е духот на легендарниот њујоршки клуб. Надирани Гаро Јуниор, неколку стандарди од светското джез наследство, но и неколку македонски фолк мотиви во джез стил. Вака накусо може да се опише вечерта со Тавитиан Брадерс во Њујорк. Тиран, Гаро Тавитиан и Горан Гешовски не идоа на одличен прием на публиката во Blue Note во Њујорк. По стариот Тиран вели, имавме огромна чест да настапуваме во клубот во кој свирал Чарли Паркер, например. Признава, големо е влијанието од својот татко, легендарниот тапанар од Леписол, како и за досегашниот успех во музичкиот бизнис, така и за креативност. И бидејќи, како да ја кажам, конкретно Европа и Америка има многу музичари, значи многу квалитетни, дали класична музика, джез, рок, што и да е, превише голем кадар има, така да секојаш се цени бар и 1% да има човек оригиналност или да пружи нешто што не го пружи другиот. Значи, ако успеете од скупната маса да биде тоа квалитетно, онда сте направили голем успех. Мислам дека македонската музика има капацитет за тоа. 28-годишниот Гаро Тавитиан јуниор, стипендист на Беркли во Бостон, гордо го носи името на неговиот татко. Со жар говори за карактеристиките на македонскиот етномелос. Сме богати се на таква историја и таков мелос, кој е толку многу комплициран, истовремено слушлив и предлив, поготово од аспект на мелодија, но ритмиката таа што најверојатно го плени целиот свет. Стандардниот основен ритм во Македонија е 7 осмини. Значи, потоа се движи кон 9, 11, 13, но акцентските целости се тие што ги разликуваат тие 7 осмини, тие што се свират на Запад и во Европа. По Њујорк, браќата Тавитиан продолжуваат за Лондон, каде ќе настапат на тамошниот джез фестивал по повод 200 годишнината од раѓањето на Фредерик Шопен. Следува два концерти и во Португалија. Браќата Тавитиан со својот специфичен мелос им ја представија етномузиката на њујоршкиот джет сет. Најавуваат дека допрва следуваат нивните концерти. Јане Бојаджиевски, Глас на Америка на македонски, Blue Note, New York. Our adventure started somewhere from 5-6 years old. I started with the piano. Got also started with the piano, but later in life I choose piano as my main instrument. Got also the drums. And I play drums also, and he's fantastic at piano. Thank you.
I must admit that the main role in my career was my father, because he was a famous musician, so he took us on the road, on the tour, on the concerts. So we learned of, how to listen to music, how to live the life with music, how to play music. Jazz mostly, not like a musical style, rather than like a way of life, because jazz allows me to tell the things on my way. I think the music as a form, as a abstract, you know, form, is about that, to say the things on your own way. Udruga Liburnija Jazz u suorganizaciji s Festivalom Opatija i pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Hrvatske već šestu sezonu organizira manifestaciju Jazz Extempore, koja se održala u opatijskoj Vili Antonio od 15. do 18. studenog 2010. godine sa završnim koncertom u Vili Angelini 20. studenog. Jazz Extempore okuplja eminentne jazz umjetnike iz nekoliko zemalja koji su tijekom boravka u Opatiji zajednički muzicirali i za tu prigodu skladali originalne kompozicije nadahnute hrvatskim mediteranskim podnebljem. Dio snimke sa koncerta održanog u Vili Angelini pogledajte u sutrašnjem prilogu u rubrici Kultura. Jazz Extempore u svojoj analogiji sa likovnim umjetnostima je stvaranje u određenom vremenu i na određenom mjestu. To znači da u Opatiju svake jeseni dolaze glazbenici iz čitavog svijeta i to uglavnom glazbenici koji se, ne uglavnom nego u pravilu, nisu nikada prije sreli, nisu nikada prije zajedno svirali i koji u Opatiji u nekoliko dana druženja stvaraju gotovo iz ničega novu glazbu. To gotovo iz ničega samo uvjetno, jer svatko od tih glazbenika naših gostiju ovdje donosi sa sobom jednu veliku vreću punu svoje tradicije, punu svoje glazbe, punu svojih nekakvih stilskih obilježja, punu svog, ajmo reći, punu džeza i punu etna. Ja mislim da da u ovom slučaju da sinovi rade nešto potpuno drugo i meni nekako čak još i draže, ali to ćete i sami prosuditi večeras. No, oni nam donose dašak Makedonije, dašak nepravilnih ritmova, posebne harmonije, posebne melodije, sve ono što znamo da nam iz Makedonije inače dolazi, sve je to jako toplo, jako soulful, kako se voli reći. A naše hrvatske boje ove godine branimo Nataša Tonković na vokalu. Trenutno je na radu u grupi Elemental. Реализацијата на овој проект има една многу друга важна димензија која што сакам да потенцирам, а тоа е што е даден еден голем допринос од страна на балканските музички имиња, кои што со една особена почит и респект, значи, на свој начин ја интерпретираат македонската изворност. Mislim
мислам дека им е идејата прекрасна. Ги земале сите најдобри уметници од тој бившиот југословенски простор и ги ставиле на едно место. И тоа е баш прекрасно. И сите пеат по некоја народна песна убава. Навистина бе во одушевена. Мислам дека оставија еден значителен белег и навистина ми е драго што Министерството за култура подржа еден ваков значаен проект кој што ќе остави пак значителен белег и за идните генерации.